дека се плашиме е факт, бидејќи пред се неедуцираноста на народот. Значи, кој го сватил како епидемија неизлечлива, кој сватил на кој начин се пренесува и така се шири покрај неинформираноста, се шири уште поголема паника. Првите 2-3 дена, навистина и јас и моето семејство бевме исплашени. Баш на 22 во неделата во мојот град традиционално веќе се одржува карневал, на кој имаат изведба околу 20 на маски, значи тоа е традиционално предточка, како што слават италијанците. И бидејќи има преголема посетеност, ние одлучивме да не присуствуваме, деца како деца се сакаа да си појдат на карневалот, но проценивме дека не би било соодветно баш во тие денови кога се прошири информацијата дека нагло има ширење на коронавирусот. Училиштата не работат, каква е состојбата по маркетиве, дали има турканици за намирници? Училиштата, да, точно дека не работат, до 1 март нема да работат, потоа не знаеме. Се шпекулира дека ќе се продолжат најмалку уште 2 недели. Околу маркетите, првите 2-3 дена, за среќа блиску кај мене, значи до градов мој, нема некоја аларматна состојба од случај, барем досега не е откриен. Состојбата во тие 2-3 дена беше хаотична, значи посебно оние редови каде што беше складирана пастата, макарони, шпагети, потоа основните намирници за прехрана, брашно, шекер, сол беа празни на вистина. И само кратко, дали доколку се прошири ваквата ситуација, доколку се влочи, планирате барем одреден период да дојдете во Македонија? Искрено, за жал, сега би звучела изјава малку омаловажувачка, но јас би се почувствувала посигурно овдека. Секако не сме ни добре дојдени таму, ниту ба јас би ја загрозила мојата безбедност и на моите деца, да тргнам, да патувам, да менувам, значи, автобуси или авиони. Благодарам многу. Ви благодарам вас.